Често пати имаме некои аудио фајлови кои што треба да ги конвертираме. Дали поради тоа што нашиот компјутер не ги поддржува, дали потребно некаде да ги закачиме од друг формат и слично. Но во нашиот компјутер некогаш немаме аудио конвертер, па треба да пребаруваме. Дали ќе бил кракиран, дали ќе има некои лимити и слично, дали ќе се соочиме со некои проблеми, не знаеме. Е сега, во ова видео ќе ви покажам како може да конвертирате еден аудио фајл онлајн. Значи, тоа може да се направи со помош на страницата onlineaudioconverter.com. Еден аудио фајл може да се избере преку Open Files или преку Google Drive, преку Dropbox или пак преку URL. Јас ќе одам со барање во мојот компјутер. Би требало да имам некој аудио формат. Да, имам MP3. Си го отворам. Значи, почнува, првиот чекор е аплоудирање. Можеме да го конвертираме во MP3, WAV, како iPhone ringtone, MP4, односно M4A, FLAC, OGG и други формати MP2 или AMR. Имаме Advanced Settings, можеме да направиме да биде 160 kbps, 112, 128, 160, 192, 224, 256, односно да менуваме неговиот квалитет, дали да биде на еден канал, на два канали, да му го смениме неговиот sample rate и слично, дали да имаме fade in, fade out, да се обидиме да избришиме глас, ама тоа е многу тешко, значи такви програми уште нема салам. И reverse. Edit track info, значи како се вика песната, кој е артистот, од кој албум е, од која година е, кој жанр е, и некои други забелешки, ама тоа нема да го правиме, директно кај на конверзијата. Значи, еве ги тука, ги имаме 64 килобајти во секунда, 128, 160, 256. Ќе имаме на 256, за да ни биде песната, ама ќе го направиме WAV. Значи имаме tape, CD quality, DVD, extra high. Значи овде пиши башка за секој формат. Одиме во конверт, го исконвертира, можеме да си го симниме, да си го зачуваме во Google Drive, да си го зачуваме во Dropbox, Dropbox, не drog, download и после да го избришиме од сервер.